Македонија ги доби првите 52,4 милиони евра од Европската Унија како дел од предфинансирањето за реформи и раст. Од овие средства, околу 24,4 милиони евра се за буџетска поддршка и веќе се уплатени на сметката на Министерството за финансии. Како дел од реформската агенда, македонската влада пред десетина дена испратила и барање до Брисел за дополнителни средства од 17,1 милион евра за имплементација на реформите. Од овие 17 милиони евра од имплементираните реформи, 7,96 милиони евра се наменети за директна буџетска поддршка, а дополнителните 9,15 милиони евра за инвестициски проекти преку Заедничкиот фонд на Инвестициската рамка за Западен Балкан. Овие средства ќе бидат достапни откако Комисијата ќе заврши со оценката на исполнувањето на реформите, за што на располагање има 90 работни дена. Македонија е прва во регионот која ги доби средствата од Планот за раст, потврдија од делегацијата на Европската Унија во земјава. Со ова предфинансирање, Македонија ќе добие 24,5 милиони евра за државниот буџет како поддршка за спроведување на реформите предвидени со реформската агенда, додека 28 милиони евра ќе бидат инјектирани директно во Инвестициска рамка за Западен Балкан и ќе се користат за инфраструктурни проекти во Македонија. Од 6 милијарди евра планирани за регионот, финансиската поддршка за Македонија е во вредност од 750 милиони евра. Ивана Соколовиќ Најдова, Сител телевизија.